Ескалира трговската војна меѓу САД и Кина, која најмногу најверојатно ќе ја погоди средната класа и сиромашните слоеви во САД. Изданијата на кинеската медија група објавуваат: со свој камен по глава, американските компании ќе го почувствуваат ударот доколку администрацијата на Трамп одлучи да наметне нови даночни ставки за кинескиот увоз од 200 милиарди американски долари. На ова се противат и американските компании, се објаснува понатаму во написот кој го пренесоа и кинеските радија. Откако се разбурка и Вашингтон, Wall Street Journal напиша: учесниците општо бара исклучоци од оданачувањето. Ги нагласуваа потешкотиите во обидите да се најдат давачки надвор од Кина за продуктите. А Министерството за трговија има малку начини да го реши проблемот со кој се соочуваат овие американски компании. Новите царини се воведоа неколку часа пред вториот ден од разговорите меѓу американските и кинеските представници, кои се обидуваат да стават крај на трговската војна меѓу двете земји. I don't understand how they're going to be able to process and digest so many integral products and categories. I feel strongly about the Chinese tire industry and the role that it plays in the US market. They represent 40% of the tires sold in the US. That is a huge number. And there's no other market in the world that can satisfy that demand. За сега нема знаци за постигнување спогодба околу поплаките на САД дека Пекинг ја краде технологијата и незината индустрија, дека развива планови кои ги прекршуваат обврските на Кина за слободна трговија. САД воведува нови царини од 25% за кинески стоки. Кина возврати со, како што ја нарекоа, неопходна одмазда. Воведе 25% царини за американската стока во вредност од 16 милиарди долари, кои опфаќаат увоз на сурова нафта, челик и медицинска техника. Прашање е дали Кина се чувствува доволно силна за да се доведе до точка на ескалација со својот најголем трговски партнер САД. Експертите објаснуваат дека царинските казни се пред се средство за водење психолошка војна, а тоа неминовно предизвикува страв кај населението и во двете држави.